Ликовни дела и видео се презентирани на петата по ред годишна изложба од работилницата на ликовниот уметник Славчо Максимовски, на кој од годинава му се приклучи и режисерот и фотограф Глигор Кондовски. Делата на дечињата кои се дел од оваа работилница се изложени во Музеот на Тетовскиот крај, а децата особено оваа година воодушевија со сработеното. Сите деца кои што учествуваа оваа година во работилницата, и филмската и ликовната, бескрајно многу се трудеа за да на вас ви прикажеме една убава уметничка целина. Сакам да кажам дека оваа работилница веќе се случува петта година по ред, значи станува традиционална, со тоа што оваа година по прв пат имаме соработка со професорот Глигор Кондовски и се случуваше и филмска работилница. Од оваа работилница, која што трае петта година, како што реков, излезени се 20 деца кои што се во средното уметничко училиште и некои на факултет, се надевам дека ќе продолжат со нивното образование и надвор од државата, тоа значи дека ќе претставуваат и Македонија, а и градот надвор и во светот. Изложбата беше отворена во средата, а делата сите заинтересирани ќе може да ги погледнат во следните неколку дена.